Се уште нема договорена методологија како ќе течат преговорите со земјите кандидати за членство во Европската унија. Ова го изјави германскиот министер за надворешни работи Хајко Мас во официјална посета на земјава. Предлогот на официјален пари се уште никој во Германија не го видел, но сојузната влада смета дека мора да се најде начин како Македонија час побрзо да почне со преговорите. Се прават предлози. Јас се уште не познавам, немам предлог кој што е готов. И за нас, за сојузната влада, е значајно за предлозите со кои што се менува, пристапниот процес, дека не се менува нешто клучно. Сличен е ставот и на министерот Димитров, кој кажа дека е праведно Европската унија да ја цени секоја држава според заслуженото, бидејќи во спротивно се губи целата смисла во однос на спроведувањето на бараните критериуми. Ако земјите ги групираме во пакети, и ги направиме зависни од нешто што не е во нивна контрола, тогаш се губи основната логика на процесот на пристапување. Ние како добри соседи апсолутно имаме интерес и Албанија и сите други наши соседи да одат напред. Меѓутоа исто така цениме дека секоја земја треба да се цени според заслугите. По вчерашните информации од Париз, според кои францускиот претседател Емануел Макрон на Пендаровски му кажал дека очекува до март да биде согласена новата методологија за водење на преговори, во земјава се подгреа надеждата дека е можно на пролетниот самит на Унијата во Загреб да биде донесена одлука за почеток на преговорите. Порака дека земјава треба силно да продолжи по евроинтегративниот пат, а Германија ќе застане силно зад Македонија. Хајко Мас лично му ја пренеси на претседателот Пендаровски.